15. Батка. Е, како 5 години те гледам, секој викенд доаѓаш овде. Ти изгледа не си од тука, а? Де сум, зашто? Очигледно. Е па, во оваа река нема риби, бе, батка. Како бе, деба? Така бе, нема, никад немало. Затоа ти кажувам. Знаеш дека ја уште пред 2 години почнав да сумнам, бе. Еј, што убаво вака поштен човек кој ќе најдеш да ти каже. Е, ова е, бе, господин, да ти каже, да те свати, а не друг некој ќе помине и само ме заебава тука, вика, е. Ми вика, што ловиш? Му викам, клет. Вика, си фатил некој до сега? Му викам, па не сум фатил, вика, па од кај знаеш дека клет ловиш? Може ловиш нешто друго? И ја да не ми текне, видиш? Е, абе, знаеш што, овие ваквите, они не сваќаат дека риболов ти уствари дружба, заебанција, има страст, не е само да фатиш риба, не е тоа. Е, па колку догаѓаи, колку догодоштини ми се дешаваат мене, да речеме, овие што не се разбираат, кога седат со нас, им е досадно. И ние тоа чат-пат може да се користи. Е, некти, на пример, иначе јас сум многу голем бизнисмен, некти, на пример, не некти, пред некоја година, и се јавувам на жена ми и викам: „Жено, хитно спакуј ми го приборот за по риба, ќе идеме со генералниот директор у недела дена, ќе идеме у Охрид, таму има пастрмки, ќе биде, ова ми е шанса, таман да го прашам за унапредување у работа и то и све. Молим те, викам, одма ставај ми ги тамо приборот за пецање, све што е то, и викам и тие пиџамите што ми се свилени, тури ми ги, да не се брукаме со директорот.“ И кога се вратив, после недела дена освеже све, и жената ме пита, вика: „Како?“ Викам: „Супер.“ „Ловевте риби?“ Викам: „Да.“ „Се изналовивме“, викам, „се, пастрмки, плашици, свашта се изналовивме.“ И викам, со директорот направивме муабет и све то. И викам: „Ама зошто не си ми ги стаила свилените пиџами тамо, ја овакво?“ И она ми вика: „Ти ги стаив, бе, море, ти ги стаив, у приборот за пецање ти бева.“ И еби га, знаеш како тие анегдоти, то све мора некогаш да се открие. И таман после ги изрелаксиравме некако односите и после едно година дена ми вика она жена ми уште еднаш, вика: „Абе, ти текнуе ти пред едно година дена кога беше да ловиш пастрмки?“ Викам: „Како не ми текнуе?“ Е, па вика, се јави една од пастрмките, си станал татко. И тоа е, мислам, има многу догаѓаи, вака со риби, со комшиници, со све. И кога престанав со то, овакво идам еднашка, и викам на таја комшиката, проаѓа и викам: „Комшике, многу добра риба си има.“ И жена ми ми го скрши приборот за пецање, уствари ми го накрши. И тоа би било, мислам, со пецање има многу анегдоти. К15!